Добар ден. Република не може да ги оправда милионските приходи. Република не може да ја демонтира поврзаноста со Белизе, даношниот рај на Никола Груевски. Официјалните документи го потврдуваат тоа. За три години, во само три телевизии, Сител, Канал 5 и Алфа, задолжени за ширење на владините лаги, завршиле 13 милиони евра. Наши пари. Пари на граѓаните. Заедно со милионите на сметките на Република, Курир, Радио Слободна Македонија и ново објавените 4 милиони евра за собственикот на Нова ТВ, тоа се неверојатни 20 милиони евра. Но и тоа не е се. Освен од владата, овие медиуми добивале народни пари и преку рекламите на јавните предпријатија. Со овие 20 милиони евра можеа да се отворат барем 4 нови фабрики. Со овие 20 милиони евра можеа да се вработат најмалку 4000 граѓани. И тоа 4000 реални работни места, а не виртуелни работни места во фантомските фирми на Груевски. Со овие 20 милиони евра 80 села низ цела Македонија можеа да добијат современа амбуланта со медицински персонал. Со овие 20 милиони евра можеа да се изградат 15 нови современи градинки и да се обезбедат соодветни услови за над 3000 дечиња. Наместо за решавање на проблемите на граѓаните, 20 милиони евра отидоа во пропаганда, нарачани прилози и црни кампањи. 20 милиони евра за медиумите каде што вистински газда и уредник е Никола Груевски. Ова е една од причините зошто без да се обезбедат услови за објективно известување во медиумите, не се можни фер и регуларни избори и предизборен процес. Затоа Никола Груевски не сака слободни медиуми и не прифаќа закон за регулација на медиумите. Благодарам, повелете со прашање. Сметате ли дека треба се извините на Република по демантот кој што беше објавен вчера од редакцијата на Република? Воколку ме повика вашиот собственик, донесете го вашиот собственик лично да се запознаеме, ќе имам таа чест да поразговарам со него, и на вашиот вистински собственик од Белизе ќе направиме муабет дали е потребно му се извинам или не. Добро, темата. Кумановски да настане се случија после проектот Вистината за Македонија. Вчера вашиот лидер изјави дека има докази дека власта е вмешана. Од каде тие докази и дали веќе се предадени на специјалното обвинување? Ќе повикам на трпение, изјавите на председателот на Социјалдемократскиот сојуз се сериозни. Индици кои што ние ги поседуваме, времето ќе ги покаже и докаже сите аргументи. Индици и докази има разлика, они рече дека значи, има цврсти докази. Пак ќе ве повикам, сериозни индици и докази за кои што ќе оставиме времето да го докаже и покаже своите. Денеска се огласија и Синдикатот на медиуми и ЗНМ по однос на предлозите и на ВМРО и на СДСМ за медиуми. Меѓутоа рекоа дека не го виделе предлогот конкретно на СДСМ и очекуваат во текот да на денешниот ден дури дека се одржува оваа пресконференција од страна на Социјалдемократскиот сојуз до сите медиуми во Република Македонија официјално ќе биде доставен текстот. Тој текст досега не го доставивме бидејќи и досега беше пракса во фаза на преговорите да не се даваат документите, меѓутоа заради значителниот јавен интерес, тоа е интересот и на медиумите и на јавноста во Република Македонија, во текот на денешниот ден ќе го доставиме до сите медиуми. Председателот на Сдруженијето на новинари Насер Салмани денес коментирајќи го вашиот предлог изјави дека тие предлози за казнување за необјективно информирање односно коментирање се недемократски. Како ја коментирате неговата изјава? Како му тоа е спорно во предлогот? Значи, воколку медиумите, особено медиумите кои што водат пропагандистичка владина програма, работат согласно јавниот интерес на Република Македонија, согласно новинарските и естанските стандарди, нема зошто да се плашат било кој од казнување. А зошто би казнувале луѓе за искажен став? Затоа што едно е став, а друго е пропаганда. Која е разликата помеѓу став и пропаганда? Пропаганда е ефтино купување на виртуелна реалност, односно во нашиот случај скапо купување со народни владени пари, а искажан став е формирано мислење. По кој учебник има оваа дефиниција за пропаганда?
Навистина мислам дека воколку смогнете храброст и го отворите медиумот ваш за да можеме да направиме реална политичка дебата, ќе можеме да ги разговараме и овие моменти за кои што прашувате. Дали вакви пресови не се притисок врз слободното работење на медиумите и дали е ова моделот по кој што би требало нели да функционираат медиумите доколку се прифатат предлозите на СДСМ за регулација на медиумскиот простор? Ние политичарите, особено, меѓутоа и вие медиумите, исто така, има една категорија што се вика обществена одговорност и сме одговорни за јавниот живот во Република Македонија. Она што овие медиуми за кои што вие тврдите дека ние вршиме притисок, што не е точно, го прават е надвор од било каков општи јавен интерес на демократска Македонија. Воколку вашите стандарди или стандардите на луѓето кои што раководат со тие медиуми се една режимска тоталитарна и хибридно авторитативна Република Македонија, тоа е сосема друго прашање.